11-месечното куче на Ана Пејковска починало откако било оставено на чување во пансионот за кучиња Аф Хепи Дог. Таа засител вели дека нејзиното милениче било заразено со парвовироза и кога си го земала дома било во критична состојба. Го однела на ветеринар, но инфузиите и терапиите не помогнале. Тврди дека од пансионот не и било кажано дека кучето е заразено, туку само дека не е расположено и не сака да јаде. Кучето не ми беше вратено само болно, туку во исклучително тешка состојба. Уште пред да влезе дома, поврати жолта киселина што според ветеринарите укажува на долготрајно најадење и се онесвести. Истата вечер беше утврдено дека има парвовироза во понапредна фаза, со сериозно влошени параметри и индикации на откажување на органи. И симптомите беа јасни. Кучето беше изгладнато, дехидрирано, драстично ослабено, од 5,5 кг паднато на под 4, со обилен овилна крвава диареја. Грижата не била пружена повеќе денови. Дополнително подоцна дознавме од ветеринар кој што го прегледал дента пред да ни го вратат дека имало всушност крв во изметот, но тоа не беше воопшто соопштено со мене. Пејковска викендов го сподели своето сведоштво на социјалните мрежи и веднаш се појави лавина реакции. Граѓани кои однеле кучиња во пансионот почнале да ги тестираат и сфатиле дека се позитивни на вирусот. Еден од нив е и Александар Балинда. Гостував тама на 22 декември, кога што патував со моето семејство во Германија на Божикни празници, нели. На 27 ден кога го земав од таму вечерта изгледаше малце потресен, ослабен, под стрес, не впечатливо за него, не е обично таков. Има симптоми, мислам кога го однесов на ветеринар сведоци дека има потечени крајници, да чукна во дрво, не знам до што се должи, могуче можно е сега во некоја прва фаза почетна на болеста, можно е да едноставно има посилен имунитет и да не развие некои посилни симптоми. Се надевам дека така ќе остане, но моментално на терапија со витамини, со бустери, со имунотерапија, со специјална храна. АФ проба да избегнат било каква одговорност, пред се проба да сокријат било какво случување дека таму нешто се случува, што довело до сите кучиња да се заразат и доколку не се случеше нешто нажалост катастрофално како смртта на 2 кучиња досега, немаше ни да знаеме најверојатно. Од Агенцијата за храна и ветеринарство вела дека се прави вонреден надзор, а резултатите ќе бидат познати наскоро. Официјален ветеринар во моментов спроведува контрола во пансионот. Напоменуваме дека со постоечките закони за здравствена заштита и за благосостојба на животните, правно не е регулирана работата на пансиони и хотели за домашни миленици, односно АХВ не ги регистрира или одобрува. АХВ во моментов постапува исклучиво од аспект на здравствена заштита и спречување на ширење на заразни болести кај животните. Од АХВ нагласија дека со новиот закон кој е во финална фаза на подготовка, ќе биде регулирано и кои услови ќе треба да ги исполнат овие пансиони. Сител се обиде да стапи во контакти со Аф Хепи Дог, но оттаму не одговорија на нашите повици. На нивната веб страна се вели дека кучињата се под 24 часове надзор од стручни лица. Додека вие патувате, вашето куче ќе биде негувано со многу љубов и чувано без ланец, боксови или кафези. Секое куче има лична спална соба која му е на располагање 24 часа, пишува на страната. Инаку според ценовникот, за еден месец престој, за мали кучиња се наплаќа 24.000, а за средни и големи кучиња 27.000 денари. Мартин Арсов, Сител телевизија.